Нешто по 16 часот избувна голем шумски пожар во подножјето на Осоговските планини на околу 1 километар над Кочани. Огнот зафати борова шума на површина од околу 10 хектари, а помогнат од силниот ветар брзо се прошири во правец на градот и најверојатно ќе зафати поголема шумска површина. На терен се наоѓаат екипи на територијалната противпожарна единица од Кочани, кои со возила и пожарникари се обидуваат да го контролираат ширењето на огнот. Истовремено, колегите интервенираат и на пожар кај селото Бање во општина Чешиново-Облешево, па единицата не е комплетна за интервенцијата во Кочани. Поради тоа се повикани на помош и колегите од Штип и Виница, истакна Благој Паунов, командир на територијалната противпожарна единица од Кочани. Првичните сознанија укажуваат дека пожарот е предизвикан од удар на гром, а сувата вегетација дополнително придонесува за неговото брзо ширење. На истата локација имаше пожар и пред една седмица, при што изгоре шума на површина од околу 10 хектари.